Во дневникот на регионалната телевизија ОДВА ке гледате. Со 72 гласа за и 37 гласови против, собранието го донесе буџетот за 2017 година. Менеджментот на меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква вложува максимални напори да го застане предпријатието на здрави нозе. Стружени одлучуваат за приоритетни проекти за 2016-2017 година. Работилница насловена како едукација на земјоделските производители за заштита на животната средина од прекумерна употреба на минерални ѓубрива и пестициди се одржа денеска во Охрид. Изложба на творби од креативни пациенти од јавната здравствена установа Психиатриска болница Демир Хисар се одржа во Струга. Македонскиот игран филм «Златна петорка» премиерно ќе се прикажува и во Охрид. Обштинската организација на СДСМ денеска преку пресконференција укажа на неправилности во работењето на градинката во Охрид. Обштина Охрид со демант во кој што нагласуваат дека проблемите во детската градинка локалната ги наследи од СДСМ и истите успешно ги решаваат. Демант пристигна и од детската градинка Јасна Ристеска. Делегација од Обштинското училиште Свети Климент Охридски учествуваше на 9-тиот меѓународен УНЕСКО камп «Мојот град, тоа сум јас» во Кикинда, Србија. Од спортот за јуниорската екипа од Стрелачкиот клуб Охрид, која што целосно доминираше на 3-тиот поред куп со воздушно оружје, меѓународна програма во Битола, но избор на вести од меѓународниот спорт и од светот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Со 72 гласа за и 37 против, собранието го донесе буџетот за 2017 година. Стружани одлучуваа за приоритетните проекти за 2016-2017 година. Јапонија и Русија ќе преговараат за Курилските острови. Останете со нас, почитувани, првиот дневник на регионалната телевизија ОДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија ОДВА. Со 72 гласа за и 37 гласови против, собранието го донесе буџетот за 2017 година. Буџетот е работен врз основа на проекција за раст на економијата од 3%, а инфлацијата да остане на ниво од 1%. Со 72 гласа за и 37 гласа против, собранието го донесе буџетот за 2017 година. Предлогот на буџетот на Република Македонија за 2017 година во целина го ставам на гласање, ве повикувам да гласам. По предлогот на буџетот на Република Македонија за 2017 година, вкупно гласа 109 пратеници, од нив за гласа 72, воздржани нема, 37 против. Констатирам дека собранието го донесе буџетот на Република Македонија за 2017 година. Предлогот го образложи министерот за финансии Кирил Миновски, кој рече дека главен приоритет на овој стратешки документ е поддршката на приватниот сектор, и дека со него се обезбедува редовна исплата на плати, пензи, социјална помош и подмирување на другите потреби на граѓаните. Капиталните инвестиции се планирани на 26,95 милиарди денари. Буџетот е работен врз основа на проекција за раст на економијата од 3%, а инфлацијата да остане на ниво од 1%. По редовната пауза продолжуваат со останатите точки од дневниот ред и по одлуката за распуштање на парламентот. Менеджментот на меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква вложува максимални напори да го застане предпријатието на здрави нозе.
Ова јавно предпријатие се соочува со финансиски потешкоти, а за целокупната состојба во која што се најде, ја информираше и владата и предложи работната единица колектор да премине под државна капа. Проаква има долгови, но и граѓаните и должат за потрошена вода околу 5 милиони евра. Поделбата на меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква е неизбежна и постапката е веќе започната. Според раководството, пристапот треба да биде многу посериозен за да може предпријатието за кусо време да застане на здрави нозе. Постапката за давање под концесија преку јавно-приватно партнерство беше спречена од страна на сегашното раководство, кое во 2014 година достави комплетна информација до владата за целокупната состојба во која се наоѓа предпријатието, вклучувајќи ги и финансиските долгови. Во неа е предложено колекторот да прерасне во државно јавно предпријатие. Година и пол до две, значи изгубивме само во институционалниот сетап фирмата да знаеме дали е наша или треба да оди на концесионирање на продажба. И тоа го спречивме успешно. Бидејќи тие исто ќе не ги остаја долговите, ќе ги земеа само побарувањата, цената ќе одеше горе. Ќе го немавме водовод ваков каков што е, ќе имавме нешто друго. И од тие причини сега работава е во наши раце и ја почнавме та друга постапка која што е за одделување на трите работни единици, значи помина на управен одбор, се формира комисија, го сочи на делбениот биланс, помина на управен одбор, помина на совет на општина Охрид, се чека истото да биде реализирано и во струшкиот дел. Според директорот на Проаква, дури потоа ќе се оди на преговори и со владата и со останатите надлежни институции, зашто, како што додава, на предпријатието му е необходна помош. И бараме и помош. Ние олкави средства, нити општината е во можност да ги сервисира, нити јавните предпријатија, бидејќи сите знаете дека работаме со блокирани жиросметки. Блокадите на Проаква се околу 300 милиони денари и датираат од 2008-2009 година. Оној момент кога се подели новото јавно предпријатие Нискоградба и кога од 357 вработени во Проаква дојдовме заедно со Нискоградба до 620, од кога платниот фонд се зголеми дупло, со дупло превработување, нормално дека нема ресурси ни за сервисирање на најелементарните трошоци, било во делот на материјални трошоци, било во делот на плати и слично. Значи, нас приоритет ни се платите и оние минимум трошоци за сервисирање, односно одржување на мрежата во кондиција за да има редовно водоснабдување. Охриѓани имаат огромна привилегија да се обкружени со питка вода во време кога повеќе од милиарда жители на планетава немаат пристап до неа. Не само ни, и цела Македонија од ова езеро може да се водоснабдува во иднина. Инаку, меѓуопштинското јавно предпријатие Проаква има долг кон Евана во висина од околу 4 милиони евра, поради што на почетокот од месецов Евана ја исклучи струјата, но со брза интервенција на надлежните проблемот беше надминат. Граѓаните пак за потрошената вода му должат на предпријатието околу 5 милиони евра. Центарот на заедницата на Општина Струга во соработка со Општина Струга организираа граѓански проектен форум. На овој форум присутните граѓани ќе имаат можност да ги проследат планираните проекти од акцијските планови за повеќе сфери од обштествениот живот и ќе имаат можност да предлагаат приоритетни проекти кои што ќе ги имплементира Општина Струга во периодот од 2016-2017 година. Целта на форумот е зголемување на учеството на граѓаните во процесот на донесување на одлуки на локално ниво. Со цел подобрување на условите во Општина Струга и реализирање на стратегиите предвидени во работењето на самата Општина, се организираше граѓански проектен форум на кој беа изложени идните проекти кои Општина Струга ќе ги имплементира во периодот од 2016-та и 2017-та година. Повторпат граѓаните ќе имаат можност да го дадат своето мислење за приоритетноста на проектите и секако на овој начин ќе се зголеми нивното учество во процесот на донесување на одлуки на локално ниво. Оваа година имаме по два проекти од секој акцијски план. Од акцијскиот план за социјала имаме набавување на континери со кој ќе се реши проблемот за недостиг на сместување на дечиња во градинката Сунце и набавка на моторно возило за воспоставување на мобилен сервер во руралните средини, а додека од областа на образованието имаме енергетска ефикасност на едно од школите во градот и набавка на опрема за кабинети.
Присутните граѓани ќе имаат можност на овој форум да ги проследат планираните проекти од акцијските планови за образование, социјална заштита, млади и соработка со граѓански организации и од истите да предложат приоритетни проекти. Како што вели сервер Шашко од Општина Струга, убаво е да се слушне мислењето на граѓаните, затоа што на тој начин ќе може Општината да оди понатака и да ги реализира своите стратегии. Според неа во моментов најприоритетен проект е докомплетирањето на кабинетите по природни науки во средните училишта, со што ќе се обезбеди подобар образовен процес за учениците. Приоритетни проекти ни се во средното образование да ги комплетираме кабинетите, затоа што имаме, како што во работилниците се виде дека кабинетите не се добро опремени. Ради тоа отидовме дека треба да работиме малку и во планот на опрема на кабинетите, да речеме физика, хемија, биологија за природни науки, за да можат децата не кога излегуваат од нашкола да не знаат што е тоа и прувета, што е тоа некое нагледно средство. Преку овој граѓански форум Општина Струга минатата година реализирала проект за промена на кровот во детската градинка Сонце во Струга, со што се подобрија условите во овој објект за дечињата од предучилишна настава. Работилница насловена како едукација на земјоделските производители за заштита на животната средина од прекомерна употреба на минерални ѓубрива и пестициди се одржа денеска во Охрид. Целта е да им се оддаде соодветни совети на земјоделците за правилна употреба на заштитените средства во земјоделството. Правилната употреба на земјоделските производи е вистинскиот начин за да дојдеме до производи кои што можат да се извезуваат во Европската унија, а секако овие производи се важни за нашиот пазар и за производството на здрава храна и за заштита на животната средина, потенцира Дјоко Зоровски од еколошкото друштво Грашница. За зачувување на животната средина преку правилна употреба на заштитните средства во земјоделството се разговараше на работилницата која се одржа во Охрид насловена како едукација на земјоделците за заштита на животната средина од прекумерна употреба на минерални ѓубрива и пестициди. Таа е всушност дел од проектот кој што е финансиран од македонската рурална мрежа и опфаќа две работилници во Охрид и во Струга. Со одредена група на целна група земјоделци од Охридскиот регион, од Дебарца. И целта е всушност знаењето кои што ќе ги здобијат земјоделците за правилна употреба на пестициди, да ги предадат на другите чинители, односно другите земјоделци во регионите каде што потекнуваат. Голем дел од загадувањето на реките и почвите доаѓа од земјоделието, односно од рутинска употреба на овие заштитни средства, како и дел од непознавање на оваа материја. Затоа оценивме дека на нашите земјоделци им се потребни совети и често се потребни вакви обуки, кои правилно ќе ги насочат како да ги употребуваат овие средства и со тоа да ја заштитат животната средина. Исто така има и економски придобивки за самите земјоделци, кои правилно ќе ги употребуваат ваквите средства, додава Зороске. Има голем број фактори кои што влијаат врз ова. Голем дел од земјоделците рутински употребуваат заштитни средства. Значи врз основа никаква база, дали затоа што дел од нив, односно голем дел од нив не ја испитуваат почвата, да испитат колку хранливи материи се потребни и за жал аплицираат вештачки ѓубрива во прекумерна количини или прскаат пак плодови исто така на рутинска база. Значи на голем дел им е потребна помош, односно совети. Сите овие заштитни средства се навистина опасни материи со кои треба внимателно да се управува, бидејќи сето она што тие го аплицираат на крај влегува во синџирот на исхрана, а придонесуваат и за здравјето на локалното население, потенцира Зороске. Во иднина е планирана и работилница во Струга, со која ќе се опфати сливното подрачје на Охридското езеро. Се враќаме на локални теми. По повод 10 октомври, светскиот ден за заштита на менталното здравје, јавната здравствена установа психијатриска болница Демир Хисар организираше изложба на творби од креативни пациенти во Струга. На изложбата се поставени рачно изработени дела од пациентите од центарот за рехабилитација на оваа болница кои што ќе работат како дел од нивната терапија.
28. изложба на творби на пациенти од јавната здравствена установа психијатриска болница Демир Хисар се одржува во Струга. Како што истакна директорката на јавната здравствена установа психијатриска болница Демир Хисар, доктор Снежана Најдовска, покрај медикаментозниот третман пациентите во оваа установа се ангажираат и во социотерапевски активности кои се дел од терапијата која се применува. Значи имаме книжевен терапевт, библиотерапевт, имаме ликовен терапевт, терапевт за работна терапија, за музикотерапија, за спортска рекреативна терапија, физкултурен педагог. Понатака имаме дрвопреработувачки, столарски работилници. На изложбата поставени се ликовни рачно изработени творби, предмети од дрво, рачно изработени плетки и други творби кои се работат во текот на рехабилитацијата на пациентите. Најдовска вели дека со пациентите во оваа болница работат 12 терапевти од различни области, кои во зависност на талентот кој го поседува пациентот, го насочуваат да се ангажира во областа каде што покажува афинитети. Се изработуваат овие дела кои што денес се тема на изложбата, а како што и до претходно нагласив, значи тоа е еден дел од нивните рехабилитациони активности, тоа е онај момент од кај што започнува терапијата во самиот болнички третман и припрема на овие пациенти за понатамошна интеграција во заедницата. Делата се изложени во Центарот за култура Браќа Миладиновци во Струга до недела 23 октомври. Македонскиот игран филм «Златна петорка» по домашната премиера во Скопје и светската во Лондон во петок ќе ја има и својата премиера пред охридските гледачи. Охриден филмот ќе може да го погледнат во Центарот за култура Григор Прличе во петок 21.10.2016 со почеток во 20 часот. Македонскиот игран филм «Златна петорка» премиерно ќе се прикажува и во Охрид. Во филмската приказна не водат протагонисти кои речиси цел живот бегаат од абсурдните гревови на минатото. Се додека еден преживеан сведок не отпрета некои нови траги кои наведуваат на досието од 1951 година, при што е ликвидирана група студенти од Струмица. Сценариото за овој македонски филм е работен по прозни и драмски мотиви на Братислав Ташковски, а него го подпишуваат Елеонора Венинова и косценаристите Билјана Гарванлиева и Горан Тренчовски, продуцент е Дејан Милошевски. Во действието од филмот главен мотив е абсурдниот настан од 1951 година, кога свирепо се ликвидирани петмина прогресивни студенти од Струмица. Филмската историја представува всушност фикција на една насилно прекината и заедна запозната љубов меѓу кои што лебдат копнежот и предавството. Речи си половина век подоцна преживеаниот Алавантија се враќа во родната земја, отпретувајќи некои нови траги од досието кое УДБА го водела со кодните имиња на студентите. Во филмот улогите ги толкуваат актерите Славко Штимац, Јана Стојановска, Љупка Џундева, Игор Ангелов, Петар Арсовски, Васил Михаил и други. Филмот «Златна петорка» е во продукција на Revolution од Скопје, а е финансиран од Агенцијата за филм на Република Македонија. Рейн Денс е најголемиот британски фестивал за независен филм. Негов основач е Елиот Гроф, а е под покровителство на Тери Гилиам, Майкл Винтерботом и други познати автори. Својата интернационална промоција филмот «Златна петорка» ја имаше во познатото кино «Вју» во Лондон на 29. септември. Инаку «Златна петорка» имаше македонска проекција на 17. септември на свеченото затварање на фестивалот Браќа Манаки во Битола. Општинската организација на СДСМ од Охрид денеска на пресконференција излезе со низа обвинувања за работата во детската градинка Јасна Ристеска. Оттаму рекоа дека реконструкцијата на централниот објект на градинката доцни заради што децата се преместуваат во другите објекти на оваа воспитно-образовна установа, што според СДСМ е несоодветно на пропишаните стандарди за згрижување. 4 години поред укажуваме на неправилностите и несериозноста во раководењето со детската градинка Јасна Ристеска. Најстрашно е што самоволието во управувањето и раководењето во оваа јавна установа е на штета на родителите во воспитно-образовниот процес, а најмногу на децата. Истакна на денешната пресконференција на Општинската организација на СДСМ во Охрид Ѓоко Танасовски.
Реконструкцијата на централниот објект од градинката, за која што неколку пати досега алармиравме и баравме извештај, а која што пред неколку месеци требаше да биде готова, се уште не е завршена. Со месеци, децата од оваа градинка се преместувани во други објекти, изгрижувани во групи, со голем број деца, несоодветно на пропишаните стандарди. Танасовски обвини дека партиципацијата за децата згрижени во градинката се наплаќа еден месец однапред, а воспитувачките, како што рече, се приморани да не ги примаат децата се додека нивните родители не ги подмират обврските. Директорката на оваа установа, кадар на ВМРО-ДПМН, на родителите им наметнува и дополнителни трошоци за литература, која што е спротивна на Законот за детска заштита. Ова задолжителна литература, која што им се наметнува на децата, е во издание на издавачката куќа Едука Мак. Директорката, како и членови на незиното семејство, работат како автори, коавтори, рецензенти за оваа издавачка куќа. Според Танасовски, институциите покажуваат молк за, како што кажа, неправилностите во Охридската градинка. Тој на денешната пресконференција порача доколку СДСМ дојде на власт по изборите на 11. декември, ќе биде направена целосна ревизија на работењето во градинката и, како што додаде, ќе одговара секој што го прекршил законот. Демантот детската градинка Јасна Ристеска по повод денешната пресконференција на Обштинската организација на СДСМ од Охрид, која што излезе со низа обвинувања за работата на оваа детска градинка, работата на директорката Розе Костовска. За кој период од 4 години станува збор во изјаснувањето на денешната пресконференција? Дали се однесува за периодот до мај 2013 година и дали тогаш некој од засега загрижените укажувал на несериозноста во раководењето на јавната Обштинска установа Детска градинка Јасна Ристеска се вели во демантот. Во продолжение на демантот од Обштинската градинка Јасна Ристеска додаваат. За какво самоволие и штета станува збор не е јасно, затоа што постои закон за заштита на децата и договор, кој го подпишуваат родителите при упис на децата, зашто постојат обврски од двете страни кои треба да се почитуваат. Исто така постои национална програма за рано учење и развој која доследно се користи во воспитно згрижувачката работа со децата од предучилишна возраст. Децата се згрижени во соодветни услови и жално е што се обидуваат душегрижници да бараат ситни политички поени, врз се уште кревкиот грб на дечињата, срамно и нехумано. Од секогаш во летниот период, поради намален број на деца чии родители користат годишни одмори, како и годишните одмори на вработените, се спојуваат повеќе објекти со цел тој период да се искористи за реновирање, реконструкции и други зафати за подобрување на условите за престој на децата. Неколку пати одговорено дека не се плаќа еден месец однапред, туку врз основа на договорот најдосна до 20-ти во месецот. Што се несува до литературата за деца, денес се користи исклучиво литература која е одобрена од педагошката служба или бирото за развој на образование врз чие мислење министерот издава решение. А која литература ќе се користи зависи од изборот на родителите. Доколку уште еднаш, било каде и во било која конотација се спомне моето семејство, ви ветувам приватна тужба за излагање на невистини и изнесување лаги во јавноста. Во изминатиот период, откако не сте вие на власт во Охрид, во градинката се вработени 60 лица со решение и уште 11 лица ангажирани по проекти и во моментот преку Агенција за времени вработувања. Ангажирани се уште 10 лица. Може би затоа не се реконструирало ништо во ваше време, за да не ве критикува некој за ненавремено извршување на работите од изведувачите. И се оставало за понатамо, некој друг да го направи тоа. А колку е тоа за правење, не ве интересира. Буквално се. Објекти стари по 40-50 години, со кое право вие коментирате, наместо да ги поздравите ваквите активности на градинката, градоначалникот и владата. Единствено кој лаже тој што често го користи овој израз и се служи со него. Иако толку некој е загрижен како што се декларира за децата во градинката, зошто досега не се понудил да им помогне со било каква помош. Реакција на денешната пресконференција на СДСМ Охрид пристигна и од Обштина Охрид. Од Обштината со контраобвинување дека токму СДСМ, додека била во два мандати на чело на локалната власт, ги преспала проблемите на детската градинка и го оставила објектот во очајна состојба.
Општина Охрид реагира на, како што велат оттаму, на таложувањето на проблемите во градинката за време на двата мандата додека СДСМ била начело на локалната власт. Откако во двата мандати кога владееа со Охрид ги преспаа проблемите на детската градинка, сериозно продлабочувајќи ги и изголемувајќи ги долговите, се дрзнаа да држат пресконференција пред новата и скоро комплетно завршена реконструирана детска градинка, се вели во реакцијата. Од општината додаваа дека градинката ја наследиле со покрив кој прокиснува, со проблематичен вентилацијски систем во кујната, од кој се ширела непријатна миризба. Заборавија ли дека системот за парно грејење, надограден со старата и дотраена столарија, немаше капацитет да ги изгрее занималните на пристојна температура потребна за грижа и воспитување на децата. Заборавија ли дека лицата кои ги има ангажирано во градинката и кои секојдневно одеа на своите работни места, не им ги исплатија заслужените и со подзаработени плати, стои во реакцијата на Општина Охрид. Во Обштинското сообщение се вели дека градинката е комплетно реновирана, а со децата од годинава работи и дополнителен кадар. Објектот пред кој стоевте денес има нова кровна конструкција, нова ПВЦ столарија, нова енергетски ефикасна фасада, комплетно нова водоводна мрежа. За прв пат има инсталирана мрежа за топла вода во детските санитарни јазли, а комплетно е нова и канализацијската мрежа. Во градинката повеќе нема препознатливата миризба на кујната, вработените редовно ги примаат своите плати, а воспитно-образовниот процес од оваа година е надополнет и со ангажирани наставници по англиски јазик, физичко воспитување и дефектолози. Реагираат од Општина Охрид на денешната пресконференција на Социјалдемократскиот сојуз. Делегација од Основното училиште Свети Климент Охридски, професорите Љупчо Тасевски, Димитрија Ристевски, ментори и ученикот Теодор Тасевски учествуваше на 9-тиот меѓународен УНЕСКО камп «Мојот град, тоа сум јас» во Кикинда, Србија, организиран од страна на гимназијата Душан Василјев. Темата на кампот беше «Јас сум затоа што ние сме», а целта беше обединување на различни култури, вери и обичаи и да се покаже дека токму од тие разлики може најдобро да се учи. Делегација од Основното училиште Свети Климент Охридски учествуваше на 9-тиот меѓународен УНЕСКО камп «Мојот град, тоа сум јас» во Кикинда, Република Србија. Делегацијата ги сочинуваше професорите Љупчо Тасевски и Димитрија Ристевски како ментори и ученикот Теодор Тасевски. Темата на кампот беше «Јас сум затоа што ние сме», а целта на кампот беше обединување на различните обичаи, култури и народи и покажување дека баш од тие разлики се учи. За време на кампот Охридската делегација учествуваше на многобројните активности организирани од страна на домакинот, меѓу кои на презентација и дегустација на национални јадења, презентација на стари занаети од Македонија изработена од ученикот Теодор Тасевски, креативни работилници, како украсување на столчиња, а гостите од Охрид беа примени од страна на градоначалникот на Кикинда Павле Марков и Никола Лукач, началник на Северно-Банатскиот округ. УНЕСКО кампот се изведуваше во деновите кога се организира традиционалната манифестација Денови на тиквата, со која градот Кикинда секоја година ја збогатува својата туристичка понуда. Дел од активностите на кампот беа во склоп на оваа манифестација, со што учесниците можеа да ја доживеат атмосферата на фестивалот во чест на тиквата, да се дружат, да присуствуваат на голем број концерти и да пробаат различни деликатеси од тиква. Ние имавме работилници во кои што изработувавме кутивчиња и украсувавме столици според нашиот град. Исто така имавме и градско рели каде што ги запознавме убавините на Кикинда. Секогаш убаво кога може да се запознае нов град, нов народ. Менторите меѓу другото учествуваа на едукативен семинар «Социјална компетентност како предпоставка за успешна социјализација на учениците», одржан во Центарот за стручно усовршување во Кикинда. На завршната церемонија, учесниците добија сертификати за успешно учество на 9-тиот меѓународен УНЕСКО камп. Синоќе во 21:40 во Битола, во студентскиот дом Кочорацин, 17-годишникот Битола се самоповредил со нож.
По инцидентот, 24-годишниот ДД од Охрид и 23-годишниот НД од Кавадарци, кои што биле во собата, со такси возило го однеле во клиничката болница во Битола. Од страна на лекар, констатирани се тешки телесни повреди и истиот е задржан на понатамошно лекување. Увид на местото на настанот извршила и увидна екипа од СВР Битола. Деталите за овој настан ги имаат колегите од телевизија Мега од Битола. Од играчка плачка како да е настанот од синоќа во кој 17 годишник од Битола во 21 часот и 40 минути во битолскиот студентски дом Кочо Рацин се само повредил со нож, скокајки на кревет. Тој скокал со грбот на креветот на кој што по неговото кажување имало оставено нож. Откако се преслекол, забележал дека на грбот има повреда со обилно крварење. МВР информира дека ДД 24 години од Охрид и НД 23 од Кавадарци, кои биле во собата, со такси возило веднаш го однеле во клиничката болница во Битола, каде лекар му констатирал тешки телесни повреди и го задржал повредениот. Увид на местото на настанот извршила екипа од СВР Битола, кои по шпекулациите дали станува збор за само повреда или повреда од напад и страф на повредениот да го пријави на паѓачот, се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Од битолската болница не информираат дека тинеџерот се чувствува добро и е надвор од животна опасност, но е задржан заради 24-часовен мониторинг поради карактеристиките на повредата. Охридскиот стрелачки клуб располага со најдобрата јуниорска екипа во државава, која што изминатиот викенд во Битола на третиот поред куп со воздушно оружје, меѓународна програма, имаше целосна доминација. Во минатото федерацијата немаше слух за стрелците од Охрид, кои што или се откажуваа од свој овој спорт, или се префрлаа во скопски клубови за да ја проложат својата кариера. Но да се надеваме дека тоа нема да биде пракса и со оваа млада, талентирана јуниорска екипа, која што допрва треба да се докажува како на државни, така и на меѓународни надпревари. Целосна доминација на јуниорките од стрелачкиот клуб Охрид на третиот поред куп со воздушно оружје меѓународна програма што се одржа вчера на стрелиштето во Битола. Ова беше трет поред куп во организација на МССФ на меѓународна програма. Охридскиот стрелачки клуб Охрид настапи исклучиво во јуниорска категорија, значи сениорите не настапи овај пат и тоа во женска конкуренција. Повеќе од успешен го оценувам овај настап од проста причина што сите девојки, со исклучок на една, значи се го надминаа својот личен резултат. Девојчињата се исклучително млади, се работи за 13, 14, 15 годишна возраст. Најстарата е, сега ќе полни 18, меѓутоа и тај најквалитетната во моментов. Мартина Петровска со резултат од 402,3 кругови го зазеде првото место во јуниорска категорија, односно второто место во Севкупен пласман. Јана Маркоска со резултат од 391,5 кругови се пласира на втората позиција во јуниорска категорија, односно трета во Севкупен пласман. Додека пак младата Анастасија Мојсовска, за која ова е прв настап на куповите во меѓународна програма, се пласира на третата позиција во јуниорска категорија, односно заврши како четврто пласирана во Севкупен пласман, со резултат од 379,1 кругови. Покрај нив на надпреварот учество зедоа и младите Луана Поповски, Мартина Кочовска, Мила Василевска, Стефани Евтимовска и Бисера Николовска, кои исто така остварија добри резултати. Во моментов, ова е најдобрата јуниорска екипа во државава, чија конкуренција е недостижна и за која Македонската Федерација би требало во иднина да размислува за нивен настап и на меѓународните надпревари. Нешто што не беше пракса во изминативе години, додаде Тина Годжовска. Имено Охридскиот стрелачки клуб е расадник на квалитетни стрелци, кои за жал не напредуваат во овој спорт поради негрижата на Федерацијата. Меѓу стрелците кои се заборавени од Федерацијата се Михаил Шишковски, државен првак и рекордер, Горан Здравески, извонредно талентиран стрелец, како и Ангела Алексоска, која дефинитивно се откажа поради тие причини. Додека Нина Балабан беше приморана да го смени клубот и да премине во еден од скопските стрелачки клубови за да напредува во кариерата.
Во денешното издание на Дневникот во вестите од спортот ви известуваме за градскиот фудбалски клуб Охрид, кој што по поразот во шестото коло им се врати на победите со освојувањето на целиот плен на тешкото гостување кај Влазними. Во спортскиот блок и за македонските ракометни клубови кои што настапуваат во Лигата на шампионите. Таму Металург и Вардар запишаа победи, а за перфектен викенд во шампионската лига недостасуваше победата на женскиот состав на Вардар, кој што ремизираше со Ференцварош. Охридските фудбалери им се вратија на победите по поразот на домашен терен во шестата рунда, победувајќи го Влазними со 3:2 во седмото коло третата македонска фудбалска лига. До трите бодови Охриѓани стигнаа со гол во судиското продолжение, откако претходно на мечот имаа водство од 2:0. На останатите надпревари се постигнаа следниве резултати: Сатеска Кораб 2:4, Преспа Караорман 2:3, Кравари Лирија 4:2, Пролетер Лабуништа 0:3, Могила Велешта 4:0 и Струга Трим и Лум Флемуртари 2:1. Со оваа победа Охрид се задржа меѓу водечките на табелата заедно со Лабуништа и Струга Трим Лум, кои имаат по 15 бодови. Потоа следуваат Кравари со 13, Велешта со 12, Влазними со 10, Флемуртари, Преспа, Пролетер со по 9 бода, Караорман и Лирија со 7, Кораб и Сатеска со по 6 и Могила со 3 бодови. Дневникот на регионалната телевизија од 2 минути за временската прогноза. Следува метео. Почитувани каналната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете на овој канал, имајте...